Годинава во Тетовско преку проектот Самовработување, каде субвенционирањето за отпочнување бизнис е 3000 евра, отворени се повеќе од 100 нови фирми. Економистите велат дека мерката во овој регион успешно функционира, со оглед дека над 80 проценти од фирмите успешно работат и после втората година. Во Тетовскиот регион околу 110, 120 нови фирми. Значи, нови вработувања со нови бизниси. Тука некои бизниси имаат и еден, минимум, освен еден, него два до три други вработени, значи околу 150 нови работни места. Само од таа мерка. Полошко има потенцијал за развој на бизнисот, па со постојана поддршка и нови мерки, овие мали претпријатија би можеле полесно да се прошират, велат експертите, што ќе биде значајно за развој на регионот. Кога би имало додатно и други активности и мерки, каде што би се субвенционирале микро и малите претпријатија, веројатно тие би зајакнеле, би преминале, да кажеме, од микрото во мали, малите во средни и така би отварале нови пазари, да кажеме, во соседството, а зашто да не и да излезуваат и во западноевропските земји. Голем број тетовци со разните мерки кои се спроведуваат преку центрите за вработување денеска се успешни на пазарот. Тоа придонесе последниве години континуирано да се намалува и невработеноста во Полошко.